Се поголем е бројот на странски инвеститори кои што ги потврдуваат своите инвестиции во земјава на оваа тема. Во Охрид разговараме со министерот за странски инвестиции Бил Павлевски. Министер е премиер Гуевски вчера најави дека во фокусот на новата влада ќе бидат токму инвестициите. Кои се проекциите на новата влада? Мислам, секако приоритет на новата влада ќе биде зајакнување на економијата преку привлекување што повеќе инвестиции со цел да се отворат што повеќе работни места ширум Република Македонија. Во тој план, како што бевме сведоци во последните месеци, веќе имавме неколку компании што ги најавија нивните инвестиции и во следниве месеци, посебно во овој период, во овој летен период, очекуваме неколку од овие компании веќе да отворат нивно производство, а очекуваме исто така некои други компании кои се во процесот да донесување на нивна финална одлука да одлучат да инвестираат тука во Република Македонија. Впрочем, тука сум денеска јас со група на делегација од странски инвеститори кои ги разгледуваат некои тие локации и утрешниот ден исто така ќе ги разгледат. И исто така во текот на следната недела очекуваме на друга делегација тука во Охрид, посебен акцент спрема мене. Јас исто така посветувам новој град затоа што заслужува да се привлече што повеќе инвестиции. Меѓутоа, главно земено целта на новата влада ќе биде да се отворат што повеќе работни места, да се развие економијата, да се зголеми бруто домашниот производ и со цел да се зголеми животниот стандард на граѓаните на Република Македонија. Еден од методите за привлекување на странски инвестиции се роучоата. Кога тргнувате на терен? Значи, ќе ви кажам дека следните роучоа е планирано на истокот и тоа е со цел да се привлечат компании од тој дел, затоа што имаме забележено компании кои доаѓаат од истокот, од Јапонија, од Југоисточна Азија и кои ги продаваат нивните производи на европскиот пазар. Нивната тенденција е да го преселат нивното производство на европскиот пазар, затоа што не им се исплаќа нивните производи да патуваат цел месец и да плаќаат дополнителни транспортни трошкови, така што целта е да се таргетираат тие компании. Токму едно од планираните роучоа ќе биде во источниот дел, меѓутоа секако приоритет ќе бидат и европските земји понатака и Северна Америка исто така. Како странските инвестиции се одразуваат врз домашната економија? Мислам, странските инвестиции очигледно создаваат нови работни места, тој тие се директните влијанија на странските инвестиции, меѓутоа исто така гледаме и бенефици во домашните фирми кои веќе соработуваат со многу од овие странски производи, набуваат суровини, така и што доманските фирми се зајакнуваат, вработуваат нови кадри, што е цел на нашата влада. Значи, нашата влада таргетира странски компании да создадат една нова клима во државата, меѓутоа исто така во соработка со домашните компании да се создави една економија која ќе создаде нови вработувања и истовремено ќе се отформат нови компании преку предприемништва и други организации кои ќе има секако цел да создадат една јака економија, ќе го зголема стандардот на живот и создадат што повеќе работни места.